Не гледам потреба повеќе од техничка влада, поради многу причини. Прво, за мене е понижувачки како граѓанин, како политичар, партијата која што во последно време е во центар на скандалите, а тоа е Демократската унија за интеграција, да номинира премиер. Не гледам каков квалитет тој премиер може да донесе и каква додадена вредност. Второ, ценам дека земја која што пледира да биде дел од Европската унија мора да покаже и малку одговорност, односно зрелост. И ние треба да покажеме дека сме зрели. Еве, може би делува чудно, сега како јас тоа од позиција на опозиција во очи на избори го говорам, но верувате, ова го говорам наискрено и ценам дека треба заедно со политичките партии од власта и со станатите парламентарни политички партии да интервенираме во изборниот законник и да го избришеме оној дел од техничката влада и практично од овој момент па натаму да си имаме влада со политички легитимитет, не само нови избори, сите наредни избори. И тоа е влада која што ќе може со политички легитимитет да ги води процесите, бидејќи, ќе повторам, во техничката влада има повеќе обструкции отколку нешто кое што може да додаде вредност во процесот, а од друга страна понижувачки за мене да гледам како партија во парламентот која што е очигледно во последно време, ќе повторам, во епицентарот на многу скандали, криминални и коруптивни, да номинира прв човек на таа. Добро, а сега чинам прв пат го кажувате, значи вие сте подготвени сега со овие измени на изборниот законник што ќе следат да прифатите и промени на законот за влада и да се откажете да не номинирате. Да, подготвени сме.